Хуманоста покажана на дело од најмалите. Основците од Основното училиште „Тошо Арсов“ во Штип, по иницијатива на малата Елена, која од денеска е прваче во ово училиште. Четири ученика под менторство на нивните наставнички во текот на летото изработувале и продавале гривни. Со циркони и ластиче неколку дена активно работеле за да ги направат гривните и во текот на месец август ги продавале во центарот на Штип. Од собраните пари купиле училишен прибор за дечиња од нивното училиште на кој им е најпотребен. Од што тета Елена дојдов кај нас и ни продаде гривна. Добро. Ти учествуваш во изработката на гривните? Да. Ни требаше околу два-три дена. Колку деца работевте? Јас, Петар, мојот брат Лука и неговата мала сестра Елена. Ги продававме на патеката, доле кај паркот. А ние купивме училишен прибор за дете што нема. Дете од вашето училиште? Да. Многу е убаво чувството кога на некого нешто подаруваме и примамуваме насмевка. Горди на иницијативата на своите ученици се и наставничките ментори. Велат дека на ваков начин се покажува хуманоста од мали нозе, со цел да им се помогне на оние на кои им е најпотребно. Ова е прекрасен пример за солидарност, несебичност и одговорност. Нивната иницијатива е порака дека малите дела можат да направат голема разлика и дека вистинските вредности се учат преку дело. Се надевам дека нивниот пример ќе инспирира и други деца, но и возрасни да веруваат дека секој може да придонесе за заедницата на свој начин. Училишниот прибор, составен од тетратки, моливчиња, ранчи и слично, ќе биде поделен на деца од прво одделение во Основното училиште „Тошо Арсов“ во Штип.